en plus, donc ça nous permet de nous adapter. Во последните 24 часа се направени 1208 тестирања, а регистрирани се 136 нови случаи на ковид-19, во Скопје 80, во Тетово 24, Куманово и Охрид по шест, Ресен и Гостивар по четири, Прилеп тројца, Велес двајца, во Штип, Струга, Струмица, Крива Паланка, како и во Кочани, Кичево и Неготино по еден нов случај. Изминатото деноноќие бележи и осум починати лица. Двајца пациенти од Скопје, двајца од Куманово, двајца пациенти од Тетово, еден од Велес и еден пациент од Кичево. Денеска Институтот за јавно здравје бележи 43 оздравени пациенти, 26 од Скопје, четворица од Велес, шесмина од Тетово. Во Штип, Прилеп, Пробиштип, Кратово и Кочани по еден оздравен пациент, а во Гостивар два оздравени пациенти. Досега во земјата се направени вкупно 54.456 тестирања на ковид-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на ковид диагностицирани пациенти во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 5445. Бројката на оздравени пациенти е 2091, на починати е 259, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 3095.